Денот на независноста на Република Македонија денеска беше одбележан и во Битола. Делегација од Општина Битола, членови на Општинскиот совет, претставници од политичките партии денеска положија свежо цвеќе пред споменикот на Народноослободителната и фашистичка војна на Македонија, во знак на одбележување на 25 години од Денот на независноста на Република Македонија, кои во оваа прилика на сите граѓани им го честитаа овој голем државен празник. Во овој изминат период, Република Македонија, граѓаните се соочија со многу предизвици, предизвици кои го калеа нашиот народ и покажаа дека сме цврст, непокорлив, меѓутоа во исто време и храбар народ. Тоа беа предизвици на економски превирања, на кризи, предизвици на грчкото ембарго, предизвици испрабување со косовската бегалска криза. Тоа беа предизвици на конфликтот од 2001 година. Меѓутоа, сето тоа значеше понатамошен предизвик, борба и пат на Република Македонија. На овој голем ден сакам да им се заблагодарам на сите храбри граѓани на Битола и на Република Македонија, кои што во едно тешко време, во турбулентните периоди на распадот на СФРЈ, со навистина огромна желба и огромно мнозинство го дадоа својот глас за она што беа стремежите и во Илинден 903 и Илинден во Втората светска војна, да имаме конечно слободна и независна Република Македонија. Денес прославуваме и чествуваме јубилеј 25 години суверена и независна Република Македонија. Сите овие години градевме држава, вложивме многу труд и работа. Со резултатите се гордееме. Имаше и грешки од кои што треба да научиме дека може и подобро. Ќе посакам на овој ден просперитетна Република Македонија, ќе посакам што побрзо завршување на политичката криза во која што се наоѓаме и враќање во нормалниот живот, да можат нашите граѓани да придонесат за свој личен, семеен и колективен просперитет. На 8 септември 1991 година, Република Македонија по изгласаниот референдум ја прогласи својата независност, а државноста на Македонија прва ја призна Република Бугарија.